Синоќа во Градската уметничка галерија беше отворена изложбата „На работ на зборовите“. Изложба која се занимава со јазикот, неговите капацитети и граници. Оваа изложба ги истражува вербалната комуникација и изразувањето која ги надминува зборовите, како што е случај со визуелната уметност, како и нашите емотивни врски со зборовите. Универзални теми за сите јазици, без оглед какви гласови или азбука користат. Оваа изложба е посветена на истражување на границите на јазикот, неговата способност да не поврзе, да не образува и да не инспирира. Следува посебен дел од програмата, каде што студенти од Катедрата за македонски јазик и книжевност од Филолошкиот факултет при Универзитетот „Гоце Делчев“ Штип, Јована Иванова, Мирјана Алачева, Ели Тошева, под менторство на професор доктор Ана Рингачева Витанова, ќе изведат дела од Дацо Шопов, овозможувајќи ни да ја искусиме магијата на македонската поезија во нов контекст. Низ зборовите од Дацо Шопов, чие 100 години од раѓање го славиме токму оваа година, во неговото дело „Раѓањето на зборот“ тој вели: „И кога зборот се роди, како глушт на глушт и како камен на камен, наше е да се грижиме и да ги бираме вистинските зборови, да се образуваме и да го послушаме оној другиот, да ја бираме суштината на постоењето.“ Изложбата „На работ на зборовите“ е организирана во соработка со галеријата „Акантус“. Изложбата, организирана во соработка со галеријата „Акантус“, е место каде што шестмината уметници Славица Јанашлиева, Оливер Мусовиќ, Нехат Бекири, Александра Петрушевска-Ристовска, Анета Попова и Стефан Младеновски истражуваат и претставуваат свои визуели на јазикот, не само како алатка за комуникација, туку и како средство за пренесување на длабоки емоции и мисли. Програмата беше збогатена и со поезија од делата на Ацо Шопов во изведба на студенти од Катедрата за македонски јазик и книжевност од Филолошки факултет при Универзитетот „Гоце Делчев“ од Штип под менторство на доц. доктор Ана Витанова Рингачева.